Вие сте со отворената програма на Канал 5, ги следиме резултатите од првиот круг на председателските избори. Според она што досега го знаеме, околу 42% е излезноста. Разликата меѓу кандидатите на СДСМ и на ВМРО-ДПМНЕ е многу тесна. Води Стево Пендаровски со 42 наспроти 41% од излезените. Во апсолутни бројки тоа би било околу 350.000 двајцата кандидати. Ќе видиме како на крајот ќе бидат бројките. Очекуваме пресконференција на Државната изборна комисија. Најавена е за 22 часот и 30 минути, за околу 10 минути. Најавени се пресконференции и во ВМРО на Христијан Мисковски и Гордана Силјановска Давкова, кандидатот на оваа партија. Додека почнат пресконференциите, го продолжуваме разговорот во студиото. Александар Пандов, Љупчо Зиков и Есет Рахич се со мене во овој завршен дел од емисијата. Рахич, што му преостанува на Заев во овие две недели да направи за да успее да го сопре овој тренд, кој очигледно, ако изборите бидат неуспешни или ако победи Силјановска, во секој случај ќе има загроза од власта? Прво, јас реков ви на почетокот, кога дојдов, мислам, сакам да верувам дека изборите на пети ќе успеат. Затоа што Македонија институционално и треба председател. А сега може би да биде Река или Стево, ама може би ќе биде Гордана. И затоа сметам дека... Да рече, задржат единството. Пандов рече дека ваквиот резултат ќе создаде одредена нервоза во СДСМ, ќе почне да се бара виновник кој е... Абе, тој што е виновен ќе се оди. Значи, ја не можам да бидам јас виновен затоа што директорот урек или началникот на Битола... Добро, ама тоа во две недели не може да се направи. Сакам да речам, што може да се направи во овие 5 мај? Многу лесно може да се направи. Што очекувате? Видете, сепак СДСМ е голема и сериозна политичка партија. Второ, СДСМ е во моментот на власт. Значи, механизмите кои што ги има Зоран Заев му стојат на располагање. Трето, да не продуцираме нешто, овие 300 и кусур илјади гласови, иначе јас се кладе со едно младо момче, функционер на СДСМ, кој што викаше 450, ама го земете 350 и ќе имате добар, ќе имаме добар резултат. Ајде да не видам сега. Не се сите гласови што ги доби господиќе Гордана Силјанова Давкова на ВМРО. Прашање... Има таму и на СДС. Да, има и на нездоволни и од СДС, од така наречената пренапумпана шарна револуција, обични интелектуалци, граѓани, незини студенти и пријатели и слично. Така да мислам дека умен избор беше на Мицковски, кој нешто тој бран успеа да се легитимира во ВМРО. Дали ќе се долегитимира и од него ќе зависи во наредните, да речеме, две недели. Со Пандов, ој драг стар пријател, не би се сложил. Ја не сум сигурен дека Мицковски нема да ја препознае шансата и нема да нагази 100%, па е да преговара со дел, може ќе преговара со Алијанса, може ќе преговара со Дуја, ако се незадоволни. Знаете, има разни комбинаторики во приказката. И утре, ако победи евентуално Силјановска, и ако, да речеме, партијата со поголем број на пратеници премине на друга страна, па нели дел од тие пратеници од мали етнички. Значи, се е можно. Се е можно. Така да оставиме да помине време. Сметам и сакам да сметам дека уште вечера сум сигурен дека централниот штаб на СДСМ ќе заседа, сигурен сум дека и централното председателство ќе заседа и ќе се прават некои анализи за да се види каде е направена грешка, доколку е направена грешка. Значи, јас и понатаму утврдам. Ние не можеме да извадиме повеќе гласови кога грото од луѓето си одат се надвор. Еве, не искочеле 200-300.000 луѓе, и порано не искачале. Значи, затоа и се враќам на почетокот на оваа емисија, не знам кој од вашите гости спомна дека ние мора да имаме на почеток еден релевантен попис, ние сме единствена држава во светот кој што нема 20 години попис, ние не знаеме со што располагаме. И не може да имаме стопански развој, само дозволи. Кога не знаеме со што располагаме, ние викаме инвеститори од надвор, нудиме работна сила, не знаеме со што располагаме. Или, например, имаме 1.800.000, а знаеме дека има луѓе што взимаат плата тука по институција, а у моментот се у Швицарски или Германија работат на Бауштел или што знам. Да се вратам на вашето прашање. Сигурен сум дека СДСМ има капацитет да го препознае моментот, да види дали и каде сгрешило. Доколку испрати грешката, какви и да бидат и кога и да бидат изборите, нема да бидат така како што некој очекува. Ја мислам дека Зиков тука делиме слични размислувања, дека и да има предвреме и на следните редовни кампусот на гласот тој е, отприлика ќе биде тука.
Е, сега, што ќе направи во меѓувреме Мицковски, кој што се релативизираше и се факторизираше у приказкава, дали ќе се дослободи, да речеме, од дел нешто што му тежи, времето ќе покаже. Ако може. Сега. Заев после денешниот ден би требало да седне, како лидер на партија, да види кај му се изгубени гласовите од локалните и предходните избори. Значи, особено од локалните, таму 430.000 гласа се во прашање. Кај СДСМ. Денеска не знам колку се во моментот, во апсолутна цифра, ако се 350, 350 и нешто тука ќе видат. Значи, тука имате загуба од 780.000 гласа. Плюс 90.000 од ДУИ. Плюс на ДУИ гласовите, што се кој не знаме колку се. Да. Ама нешто се, да го видим. Ама неколку 10.000 арки се. Е, сега, таа анализа тоа мора да се направи паметно и длабоко. И да се процени колку од тие гласови кај СДСМ се незадоволници во партијата, да, кои преминале заради тоа што кандидатот на ВМРО е таков, шарен. Значи, во тоа не доаѓа од базата кандидатот, туку е граѓански ориентиран. Или не искочиле. Или не искочиле. Тие две бројки мора тие да си ги видат во партијата, тоа е лесно за партијата која водите. Знаете, отприлика, кај ви се тие гапови. Тука е грешката некаде, ама тоа се гласови изгубени како производ на двегодишното владење. Е, сега, после овие избори, сега повеќе збориме за Заев и СДСМ. Две недели. Па, мислам дека е краток периодот во меѓу двата круга да нешто спектакл се прави на таа тема. Значи, трендот е фатен, ваков ќе биде трендот и на изборите, на 5 мај. Прашањето е, кај сум јас скептик дека ќе нема цензус. Прашањето е, 42% излезност е 3% да нема цензус. И тука сега, рачуните гласовите на Блери Млека, река, ќе ги... Тој кандидат го немаме, значи... Која е мотивацијата кај албанците дека ќе излезат? Демотивација може да имаме и кај ВМРО и кај СДСМ врз основа на ваква излезност како што е. Јас па ќе кажам, и периодот 5 мај е таков период. Не знаеме што ќе биде. При тоа не навивам, јас ќе бидам пресреќен да има цензус и да избереме председател, пред се како посветен граѓанин на Република Северна Македонија. Значи, од тој аспект гледано, тука ќе има криза на цензусот. Меѓутоа, ако се договори блок трансакција, што би рекле на берзата, обично со албанците се договараат партиите македонски со блок трансакција. И со ВМРО се договараше две. Значи, ако се договори некаква блок трансакција со ДУИ или со села, без разлика колку се гласовите на ДУИ во случајот, заради тоа што таму цензусот ќе треба да се постигне, за цензус ДУИ има гласови, ама сите да излезат сега во таа работа, при тоа агитацијата да биде максимално агресивна и сите тие ствари, да се агитира за да излезат, тогаш мислам дека ќе се... не е битно. На крајот на денот, дали ќе има или ќе нема цензус, со оглед на тоа колку се важни овие председателски избори, т.е. не се толку важни, можда и не е најважниот момент кога го анализираме СДСМ. Кај нив, ова е сега како температура повишена, топломерот покачува повишена температура. Вие сега не можете температурата само да ја си минете. Треба си го најдете проблемот. Кај ви настанало на вас? Ова, повеќе го анализираме вечер во СДСМ затоа што е реална власт. Може ќе ви помогне во анализата и ова мапа од Државната изборна комисија, ова официјална карта. Со црвено се обоени општините во кои води ВМРО-ДПМНЕ, со сино се обоени општините во кои води Пендаровски, а со жолто се општините во кои најмногу гласови освоил Блери Млека. Прилично црвено. Прилично црвено, да. Добро, поголеми се плавите. Овие како општина е поголема. Да. Овие се малите општини што ги гледаме кај црвеното, а овие се големи региони цели кај плавото. Тоа е 42-41. Значи, во број на гласови е исто. Така да го се да завршам, Заев има работа после овие избори да го исчисти сопствениот двор малку повеќе, да најде жариштето каде му е повишена температурата. И да влезе во последната година од неговото владење, ако има редовни избори, да го поправи резултатот. Има шанси следните парламентарни избори кога и да бидат, пак да бидат вака тесни со победа на СДСМ, ако збориме за тоа, заради тоа што повторно ќе кажам, Гордана Силјановска беше атипичен
представник на ВМРО и како кандидат, како таков таа зема од гласовите што беа проблем на Социјалдемократскиот сојуз во периодот поради резултатите што се покажани во владењето на Социјалдемократскиот сојуз кои во повеќе сфери се дискутабилни. Дали, ако ја тргнеме надворешната политика. Дали Мицко избрал некој му кажа сепак добар потез. Очекуваме пресот во секој момент треба да започне на Мицковски. Пандов прилично црвен е, но во Западна Македонија каде што албанците се мнозинство или е жолто или е сино. Дали може на во вториот круг на Силјановска да и пресуди незиниот став за законот за јазици и за преспанскиот договор? Дали има шанси албанците на било каков начин, дури да има договор некаков на политичко ниво меѓу Алијансата, БЕСА и ВМРО да помене, албанците да гласаат за Силјановска? Или сега ќе платат цената за тие нивни ставови и таа нивна политика? Види, Гоце, јас ќе ти повторам, еднаш кога ги коментирав албанците, јас немам чувство нешто дека се прекршиле од тоа, па дека сте го гласале во огромен број. Мислам дека јасна е пораката кај нив дека они со самото тоа што река е албанец, они го гласа. Еве интересни моменти се изедначија, речи си Силјановски и Пендаровски, ова е од 90% скоро преборени гласови. 0,4. Да, 648 милиони 669 гласа се распределени на ваков начин. Ова е, замисли да не бойкотирате. Ова е, Гоце, тотален пораз на политиките што ги води Заев и СДС. Може човек како сака да ги врти, ова е 42,5 е вкупен број на СДС и ДУИ и во тотален број дали 350.000 ќе дојдат они како вкупен број на гласови, што е тежок пораз. Значи, ние да зборуваме за нормална држава која што оди во Европа или било што, зае вечерва, она што го чекаме сега, што го лагаат на половина час, која ќе излезе, ќе си поднесе оставка. Да е демократ и да сме ние нормална држава, тоа нема да го направи он, но пораката која што му ја пратиле граѓаните е токму таа. И повторно јас ќе кажам, од друга страна, кај госпоѓата Силјановска, имате, на СДС му се случи тивок бойкот, а имаше активно повикување на бойкотирање и голем број на луѓе јасно кажа дека нема да излезат, а кои што традиционално се подржувачи на ВМРО, дури оние најдесните, така да речем, најекстремните, тие се тие кои што и најгласните кои што не застанаа сега на страна на Силјановска. Веројатно тие се резервуар за вториот круг. Ама тоа кога јас, еве, еско се смее Демек малку би биле тие, но јас не верувам дека се малку луѓе и мислам дека кога би излегле тие луѓе да гласат, а поготово зборуваме ние сега. Ова се јас низ призма на идни парламентарни избори го говорам, дека и трендот дополнително, она, сега за две недели ќе расчистува, абе за два месеци не може сега Заев да расчисти. Сега, јас сум го поменал тоа во партија. Јас и сум победувал во партија, и сум губел во партија. Во партија која ќе изгуби, тоа се сите виновни тогаш. И никој не сака да превземе, нема сигурно Киразовски да превземе, нити Ковачевски во Битола да преземат. Ке си остане он директор на РЕКОТ, овој како се вика ке си остане генерален секретар, затоа што полугите кои што ги има он веќе таму, гранките кои што ги има зафатено, не, тие нема да дозволат нивна промена. И нема да има смени таму. Тоа секи си тече вака како што е, а тој брод само обилно и обилно ќе се полни со вода. Тоаш, бие тој направиле грешката како во МРО да помеш. Тоа е тренд, ама да, не можат да, они да излезат така, и конечно. Да. Така и конечно, па ќе кажам, ние до оној момент, еве, а за Заев тврдам дека е тоа така, дека нема да поднесе оставка, дека нема да повика на нови парламентарни избори, а вината, сега некој сакал да види или не, најголема е кон него. Значи, он има, да не говорам колкави, колку престапи направено, колку пати во офсайд е најден, конечно, он ја подигна лестничката дека правда ќе има, мир ќе има, рамноправно судство, 500 евра плата, 600 километри аутопути, не знам што се не ветуваше човекот, да, му дадоа луѓето мандат, но сега кога гледа дека ништо од тоа не испорачува и она што говориме дека се празнала Македонија, па може да замислите вие што поболно има од тоа дете да ти замени од државата и што ти ќе излезеш за таа власт, пак подршка ќе даваш?
Тоа нема шанси едноставно. А тој тренд сега во Македонија не само што е, него имаме ние чувство како да сме од некоја не знам каква заразна болест оболени, као граѓанска војна да се наоѓа Македонија. Шаковски сад ќе бидеме овде сад. Да, повелиш. Ма ти такво чувство имаш непрестано да знаеш. Не, не, не. Ја се обидам, како сум на власт на сила да дадам да збор мајка. Еве, повели. Шега на страна, ние сме стари годаници. Значи, после немало слобода на гол. Лошите резултати што ги... 309-306. Добро, според штабот на Сидена. Што ги испорача оваа власт, се објективни и субјективни. Субјективни се заради лош избор и лошо менажирање, тука може да се сложам со било кој од дискутантите, затоа што одредена структура на луѓе кои што се измислени преку многу години на позиции, некои што не се ни свесни. Знаете, не може се некој дете што сега положило за возачка дозвола да го ставите да вози суперсоничен авион. Такви случаи има и за жал тоа се враќа. Меѓутоа она што е уште по-тешко и по-обикновениот дел е тоа што ние имаме состојба на deep state, длабока држава. Значи, она што ВМРО го направи, а не го направи СДСМ, кога дојдоа 2006 на власт, кога за една ноќ сме 1600 кусур и 700 функционери, и има стабилна и сериозна држава, со стабилни и сериозни институции, и ако се сеќавате, најдобриот и најубавиот, најчистиот период на ВМРО ДПМН беше од 2006 до 2009, додека не почна, додека не се направи агента да не ги смене судиите, не ги смене луѓето. И ние, ако сеќаш, од препораката од Европската унија добивме негде 2009, тоа беше, тоа беше работата на администрацијата од претходниот период. Веќе од 2009 до 2000, овој период на задниот, тоа не би сакал да го коментирам, каде што се етаблираш, инсталираш една структура која што и сега работи контра оваа власт. И не е проблем што работи, и нормално да работи. Проблемот кај нас е што луѓето не разбира дека не работат против ВСДС или против ВМРО. Работат против состојната држава. Значи не можете вие да кажувате дека 11 години сте на власт, дека сте за Европска унија, дека сте за НАТО, а да не правите нешто што треба да го направите. Зоран Заев, за жал ја плаќа цената на некои храбри одлуки. Јас се сложам со тебе дека има и некои лоши одлуки кои што морал ради политичката состојба. Значи да имаше маш во ВМРО која се преговараше околу гласањето па да дојдат 8 партиници, веројатно цената што ќе плаќаше преку према помалиот коалиционен партнер па да трпи овој бочни и ниски удари, немаше да биде таква. И затоа сметам дека без оглед на се, значи, ја и ти може да се сложиме многу работи, ама имаме некои разлики затоа што и нормално така е да имаме разлики. Така е, нормално да имаме разлики и треба да имаме разлики, така. Али на крајот ќе седнеме и мислам дека ќе донесеме еден заеднички заклучок. Дека сите тие што се во власта треба да сватат дека ништо не трае вечно. Дека не можеш цело време да лажеш одредена структура луѓе и не можеш едно време да ги лажеш сите луѓе, а најмалце цело време да ги лажеш сите луѓе. Значи таа приказка заврши. Дали се работи за Зоран Заев, за Гоце, за Еско, за Зиков, за Пандов, значи треба да почнеме да одговараме. И уште еднаш сакам да кажам. Јас лично сметам дека македонските, да не бидам досаден, македонските граѓани ќе бидат помни од нивните политичари и дека напетива што и како ни страв го кажуваш Зиков и ти, дека ние ќе имаме цензус. Едноставно затоа што сметам дека инстит... реално не па добро не има за оптимизам 42% зашто, на граница да види ја не знам сад да. Ти си новинар или навивач не ова е реален резултат ја ги коментирам само добро зашто да. Зашто сметаш дека нема па 42% на граница Горна Силјановска сметам дека треба да биде пресател еве јас сум Кристијан Мицкас и онда ќе дојдам кај Пандов и кај тие што бојкотирале 70.000 луѓе и мрешам слушај искочете гласајте ти ќе бидеш амбасадор и да видиш како ќе искочат на гласање овој резултат покажува дека од сада само 3000 луѓе ќе бойкотираат во вторник. Добро, не. Тоа ќе треба вечер на штаб да се идат на викенд и нема да се вратат од викенд до папата. Не, тоа како ќе кој ќе трне. Инсистирам на тоа прашање го наметнав. Голема слога. Дали сега ќе се боздаве? Колку за вториот клуб ќе биде ќе одлучуваат математиките? Пазарењата меѓупартиски или ставовите на кандидатите и на опциите кои ги застапуваат. Гоце, јас пак... Ако се навратиме на кампањата, споменати на почетокот дека Силјановска во последната недела практично рече дека ќе го почитува новото име доколку биде избрана за председател, но јасно издиференцира на разликата дека ВМРО ДПМН е против договорот. Не би ја коментирал Силјановска. Да. Колку тоа може да направи разлика, да речем, за вториот круг? Да. Значи, не би ја коментирал Силјановска заради тоа што госпожата од аспект на тоа за што се залагаше, резултатите покажуваат. Значи, и веруваат луѓето. Тие што излегле денеска на гласање. Оно што сакам да го кажам е дека
зошто сметам дека е во криза цензусот? Значи, има овде два момента големи. Ако во СДСМ вечерва и утре проценат дека не е добро да биде Силјановска заради партиското здравје во следниот период, не е добро да биде Силјановска, СДСМ може би ќе гурне цензусот. Не е многу народ за да гурнеш цензусот сега во на 42% излезност. Значи тоа се 3%, значи тоа е имаш. На тоа сценарио предупредуваше Мицковски пред два дена дека може власта да ги значи, да обокотира. Тоа е сценарио исто толку игра како што играат сите три сценарија кој ќе биде председател. Значи може да биде Пендаровски, може да биде Силјановска, може да биде да нема цензус. Значи да биде Талат. Значи се е во игра сега и заради тоа и ја го кажувам и овој момент. Значи ако има политичка проценка, може да одлучува, инаку знаеме дека сите три опции се во игра. Ако политичка проценка лидерството на СДСМ донесе дека не е добро заради партиското здравје на СДС да биде Силјановска, значи ќе нема цензус. Втората криза цензус од каде може да ја доживе? Ако албанските партии се остават без ќе гледаме, така? Да, еве ги ВМРО ДПМН, предлагаме се вклучиме во живота. Конференција на победникот во првиот круг, професорката Гордана Силјановска-Давкова и иден председател на Република Македонија. Повелете, професорке. Добра вечера или уште малку полноќ. Најпрво уште еднаш дозволете ми уште еднаш да се заблагодарам на ВМРО ДПМНЕ и на членовите на коалицијата за подобра Македонија за отворената врата за некој од надвор како мене, ама на овие гласови јас би сакала да ги додадам, значи да им се заблагодарам и на граѓаните кои биле аполитични, а гласале за мене, на граѓаните кои длабоко се разочарале од власта на СДСМ и коалиционите партнери и гласале за мене, на оние кои за прв пат гласале и гласале за мене. Зошто? Ако се спореди бројот на гласовите за опозицијата, значи и на оние кои гласале за господинот Блерим Река, неговите подржувачи, и ако се собере со гласовите што јас веќе ги споменав, разликата е повеќе од 70.000 гласови. За некој како мене, кој во целата кампања укажуваше на неодржливоста на систем, на режим, во кој отсутствува владењето на правото,
систем потонат во корупција, криминал и непотизам, тоа е најважно. Значи, опозицијата успеала на вистина не само да им предочи, туку и да ги убеди граѓаните дека во отсутство на право и правда ние може да си раскажуваме приказни за ЕУ и НАТО, зашто само со исполнување на основниот копенхагенски критериум, владење на правото, може да се добие почеток на преговори. Тоа е задоволство за еден професор по уставно право и политички систем, кој вели дека мора да се стави крај на транзицијата, на транзиционите профитери, материјални и интелектуални, недоучени, нереализирани, фрустрирани, кои во сиот период на самостојна и независна Македонија трчале од функција на функција, колку години стаж имаат, толку имаат и функции, и сега сакаат да завршат со највисоката председателна Република Македонија. Но, мислам дека на оваа земја и треба нов профил на политичари, не оние од комунизмот наследените, нов профил на политичка култура, демократска политичка култура, нов профил на лидерство, европско, храбро, интелектуално, кое знае, а не импровизира, не измислува, не лаже. Вечерва чув една изјава на една госпоѓа од СДСМ, која не знам колку пати го употреби изразот лаже, лаже, лаже. Тој збор не постои во мојот речник, но јас честопати велам, фройдовска е позадината и кога така велите, знаете дека вие тоа сте го практикувале. Зошто мислам дека е важно да се напомене ова, јас не сум човек кој посакува или кој потонува во триумфализам. Знам дека допрва следи битката, но мислам дека ако ние добивме олкав број на гласови и ако на тие ги додадеме оние на господинот Блерим Река како независен кандидат, поддржан од две партии, приказната е јасна. Обајцата ние зборувавме за владење на право, за правна држава, за крај на корупцијата и криминалот, приказната е демократска. Приказната е европска и само со таква приказна ние може да добиеме почеток на преговори и само со реализација на таквата приказна можеме на вистина да зачекориме кон Европската Унија. Во спротивно, ќе останеме закопани во транзицијата. Нашата заложба, нашите тези се тези за демократска консолидација. Нашите тези се на линија на излитената веќе парола «Нема правда, нема мир», зашто правда во Македонија нема, ама се уште е мирно. Но ние знаеме, говорам јас за демократски немир, тој немир ние ќе го предизвикаме, тоа ќе биде новата демократска бура, и јас не попусто, не случајно, ги поврзувам председателските избори со предвремените парламентарни избори. Да беше некоја влада и власт сериозна, уште вечерва ќе размислуваше за предизвикот еднаш да се обстои на зборот и да се рече дека време е да го тестираме системот за кој што велиме дека е најдобриот, ама се чини дека народот не го потврдува тоа, а она што го вели народот е вистинското, бидејќи
На сите суверенитетот им извира од него, а не од собствената власт. Знаете што? Многу време ми требаше да одлучам дали да прифатам ваков предизвик. Но има во животот моменти кога си велите дека должни сте да ставите едно камче во демократскиот мозаик, зашто вака како да се вртиме во круг. Значи, во кругот се вртат исти личности. Уште се лидери на партии, до неодамна беа пратеници, или пак нивните клонирани наследници. Истата реторика, истите заложби, истите тврдења и вечерва на сите телевизии ги слушав и мислам дека треба да ставиме крај на се во ова. Крајот се насетува, јас нема што да изгубам, моите тези се јасни, моите тези се потврдени во регионот, во некои држави, моите тези се потврдени на примерот на европските демократии. Македонија е не само слаба држава, Македонија е во многу елементи пропадната држава. На Македонија и е потребен радикален пресврт. И јас мислам дека ова што го слушаме вечерва и она што го слушавме за време на кампањата е отворена поддршка за она што го правиме. Уште еднаш би сакала да ви се заблагодарам. Јас ќе му препуштам на председателот на ВМРО ДПМНЕ да ги наброи градовите кои станаа одеднаш демократски бастиони, а не беа тоа минатиот пат. Ако некој си го потроши легитимитетот за неполни 2,5 години, тогаш е во слободен пат. Колку што тие ќе удираат ниско, толку ние ќе се качуваме повисоко и ми се чини... Ми се чини дека имам етичка обврска кон сите кои ме поддржаа, да кажам дека веројатно не е тоа само заради поинаквата реторика, женска реторика, ама и суштинска реторика. Оти се изморивме веќе од фрази, од навреди, од повторувања, уморни сме од просечни и подпросечни луѓе. Тоа е за мене уште еден голем предизвик и јас се разбира во вториот изборен круг ќе продолжам така како што дебатирам со аргументи, така ќе разговарам и со граѓаните. Што и да се случи, ова е најважниот момент во мојот живот. Ги запознав проблемите на граѓаните непосредно. Разменив мисли со нив, видов кои им се очекувањата. На прво место, економија, вработувања, живот кој го нема. Е сега, ни економија не може да има во Македонија без владење на правото. Се е врзано за владењето на правото. Нека си продолжат тие да се зборуваат за тукидите за политиката, а ние ќе го убедиме народот дека живот во Македонија, европски живот, може да има само во правна држава. Јас бев и ќе останам целосно посветена на правото и правдата во Македонија и за Македонија. Благодарам.
Почитувани граѓани, сега би сакал да го најавам председателот и лидерот на ВМРО ДПМНЕ и предводник на коалицијата за подобра Македонија, председателот Христијан Мицковски. Почитувани представници на медиумите, драги браќа и сестри, присутни овдека во салата, почитувани граѓани на Република Македонија, победивме. Победивме и тоа е победа на сите вас што сте овде, но и сите оние кои што денеска ја поддржавте идниот председател на Република Македонија, професорката Гордана Силјановска Давкова, и идните градоначалници кои што се во Охрид и во Ново село Николчо и Митре. Јас од срце ви благодарам. Ги победивме сите оние остатоци од транзицијата, ги победивме сите оние неуспешни, измамнички и криминални политики, чиј што предводник и олицетворение е Зоран Заев, ги победивме, но не целосно ги поразивме. Затоа е необходен вториот круг и победа во вториот круг. Но ова што денеска вие заедно со нас го направивте, е победа пред се на нашата заедничка татковина Република Македонија. Јас уште еднаш ви благодарам и ви се поклонувам за тоа. И што е најважно, ја победивме хотел коалицијата. Драги браки и сестри, добри луѓе, доаѓа правдата, правдата за Македонија. Правдата за која се обединивме, окрупнивме, за која добивме сила. Правдата која беше нашата водилка. Правдата која му е насушно потребна на нашиот народ и на нашата татковина. Затоа што ононарадената власт на Зоран Заев донесе неправда. Донесе криминал, донесе корупција. Криминал и корупција поради кои што страдаат сите граѓани. Оваа победа е велика, затоа што е на народот и во вистински момент. На секој еден човек кој почувствувал на своите плеки неправда и истовремено одговорил борејки се за правда. Од денес, ден недела, светници, Македонија има нова реалност. Македонија горда, достоинствена, честита, праведна победи денеска. Победи коалицијата на ВМРО ДПМНЕ со народот. Најголемата, најсилна коалиција. Наспроти ононарадената власт, предводена од Зоран Заев, СДСМ и уште други 30-тина партии кои што за жал одбра да му бидат слуги на Зоран Заев. Народот против целата власт. Власта е делегитимирана. Почна падот на Зоран Заев. И секој треба да е свесен за тоа. А особено тој кој ја влече назад целата држава. Тој има име и презиме, Зоран Заев. Денешниот ден покажа и дека народот, поради оваа власт, е во апатија. Незадоволен, но и револтиран. И тоа е со право. Затоа што народот никогаш не греши. И не заборава. За сето она зло кое овие луѓе го нанесува, за притисоците, за неправдите, за прогонот, за името,
за идентитетот, за чувството дека народот за ништо не е прашан, игнориран, одалечен, за криминалот, корупцијата и масовната пљачка која што денеска е секој неве. Е па не е така. Вистинската сила се граѓаните. Македонската проле доаѓа. И нема никогаш да заборавиме од каде почнавме. И каде сме, и каде треба да бидеме. А ќе бидеме. Чекор по чекор. Математички прецизно. Ке дојдат подобри денови за Македонија. Доаѓа ново време. Започнува нова реалност во татковината. И ќе бидеме заедно се до конечна победа. Добри луѓе, драги пријатели, браке и сестри. Победивме во Скопје. Цело Скопје е повторно победнички ВМРовски град. Победивме во Гази Баба, во Ѓорче Петров. Победивме во Бутел, победивме во Аеродром, победивме во Кисела вода. Победивме во Битола, победивме во Штип, победивме во Прилеп, победивме во Неготино, Кавадарци, Гевгелија, Велес, Кичево. Победивме во Виница, победивме во Кочани, Демиркапија, Росоман, Градско, Свети Николе, Македонска Каменица. Победивме во Охрид, победивме во Ново Село. А одиме на победа во вториот круг за градоначалници и во Ново Село каде што водиме, но и во Охрид каде што е тесна разликата. Благодарам за сите кои што денес ни ја дадоа поддршката, но и оние кои што се уште не се одлучуваат да ни ја дадат поддршката, но и оние кои се колеба. А денес гледаа дека народот се обединува. Ајде зеднички, браке и сестри, добри луѓе. Ајде зеднички во вториот круг да дојдеме до таа толку посакувана конечна победа. Ајде да го поразиме Зоран Заев. Ајде да ги поразиме. Ајде заеднички да ја победиме ова хотел коалиција. Овие елитисти кои што за само 2,5 години успеа да си го покажат она вистинско лице кое што народот во Република Македонија го заборави, бидејќи долго време беа опозиција. Ајде да ги победиме овие транзициони криминални политики. Ајде да застанеме на вистинската страна. Ајде да победиме за Македонија и за граѓаните на Македонија. Бидејќи Гордана, верувајте ми, е идниот председател на Републиката. Председател на Македонија. Ајде сите да се обединиме во вториот круг. Без разлика на партиската припадност, без разлика на етничката припадност, без разлика дали сте аполитични, без разлика на верската припадност. Ова е наша татковина и да одбереме подобра иднина. Ајде сите добри луѓе да се обединиме околу идниот председател, професорката Гордана Силјановска-Давкова.
Затоа што Гордана е честита жена со принципи, вредности, вистински борец за правото и правдината, бескомпромисен заштитник на законите и уставот. И таа, заедно со незиниот тим, заедно со вас, гарантираат вистинска иднина, а не она покриена со многу криминал и невладењето на право. Затоа, сите вие кои верувате во ова, ве повикувам, ве замолувам, застанете до нас и да ја поддржиме идниот председател на Републиката Гордана Силјановска Давкова. Изгрева зората, а таа зора носи правда за Македонија. Македонио, вечер вас славиме, а од утре повторно на терен до конечна победа, додека не те ослободиме. Ви благодарам на сите уште еднашка. Ви благодарам на сите уште еднашка што изминатиот период бевте со нас, ги поминавте со нас улиците, плоштадите, домовите. Ви благодарам и на вас, кои што се уште се колебате, а знам дека вториот круг ќе не подржите. Впрочем, и благодарам на целокупната македонска јавност што препозна квалитет и одлучно се спротистави на криминалот, на корупцијата, на неправдите и на срамот и ја поддржа правдата за Македонија. Ви благодарам од срце на сите. Ете, тоа беше пресконференцијата во штабот на ВМРО-ДПМН, прво на Гордана Силјановска Давкова, кандидатот за председател на државата, а потоа и на Христијан Мицковски, лидерот на партијата. Со нас се Александар Пандов, Лјупчо Зиков и Еса Трахич. Влегуваме во финалната завршница од анализата. Ги очекуваме во секој момент вклучувањата и во штабот на СДСМ, таму ќе зборуваат Пендаровски Заев. Пред да продолжиме, да ги видите само резултатите. Од 95% избројани гласови, 74.000 има Блерим река, 301.847 има Силјановска, 301.973 има Стео Пендаровски, околу 100 гласа, ако не се лажам, води Пендаровски. Лјупчо Зиков, вашата финална анализа и прогноза, што може да очекуваме во вториот круг и по него, во зависност од тоа, какви ќе бидат резултатите? Кратко, дека многу кажавме вечерва, значи, и Силјановска во својот говор рече се обрати кон Блерим река, значи веќе на политичката мапа за овие две недели. И става на контото на опозицијата. Да, ова укажува на тоа дека тие веројатно имаат некакви контакти во периодот што помина и дека ќе имаат, значи понудата е падната на маса. Ќе видиме цената каква ќе биде на сето тоа се разбира. Тие гласови ќе ги напаѓаат покрај овие на ДУИ повторно кои се овде вкалкулирани. Сега на ДУИ гласовите кај Пендаровски се веќе ставени, така како ги рачунаме, значи тие гласови би се веројатно Заев ќе прави стратегија да ги напаѓа и повторно гласовите на Блерим река во комуникациите со села. Сега во наредниот период како тоа ќе изгледа ќе го видиме. Во секој случај крајно неизвестна битка. Победник може да каже дека е во еден дел ВМРО-ДПМН е заради тоа што успеа она од почетокот на разговорот да го кажеме, успеа партијата да се рехабилитира од еден нокдаун што го доживеа на локалните избори. Дефинитивно Мицковски се потврдува за председател внатре и преку неговиот победнички говор тоа се гледа. Меѓутоа, од друга страна, знаете, ова се председателски избори. Власта е кај СДСМ, власта има потези, што треба да ги прави во наредниот период. Моја проценка е дека ако ги направи потребните потези, а тоа е свртување кон самата себе си, да види каде работи добро, а каде не работи добро,
каде работи многу лошо, а каде воопшто не работи. Значи, тоа се прашањата за социјалдемократскиот сојуз во овој период, што треба да се ги постави сам на себе, заради тоа што 304.000 гласови... Да, ова е најновиот апдейт, да, значи овде веќе води Силјановски. 304.000 гласови кај СДСМ е огромна загуба на гласови кај СДСМ во суштина. Значи, тие на претходните избори имале 420.000 гласа, тоа е некаде околу 120.000 загуба. И особено што претендира дека таа опцијата од референдумот, на референдумот имаше над 6.000 за таа опција. Очигледно се преполовил бројот. Да, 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 ако, дефинитивно да. Референдумот него зборевме веќе, заради тоа што тоа е сосема друг тип на гласање како платформа и како сето тоа. Овде сега работава дека СДСМ треба да се соочи со загубата од своите 120.000 гласа од претходните избори, што не е малку. Веројатно дел од тие... Ако се вклучат ДУИ повеќе. Да, ако се вклучат и гласовите на ДУИ, тоа е повеќе. Е сега, веројатно тоа што преге реков пред пола саат, дел од овие гласови се прелејани кај Гордана Силјановска. Значи, таа проценка треба да си ја направат во Социјалдемократскиот сојуз. Не дека ВМРО-ДПМНЕ не е со своето стандардно гласачко тело добро поминало на овие избори. Не. Ако го земеме дека дел од овие гласови преминале тука, ВМРО е под како традиционално гласачко тело е за локалните избори, да. Да, имаат и они загуба во тој дел. Меѓутоа, знаете, власта се гледа сега. Значи, во фокусот е 230.000 гласови, 200 ВМРОските гласови се со двојка напред. Значи, тука имате гласови од СДСМ, имате неутрал гласови, ги нареди сите Силјановска во своето обраќање. Меѓутоа, намалувањето кај СДС е огромно. Карлина Астер. Добро. Сега да се вклучиме во штабот на СДСМ, во секој момент треба да започне пресконференцијата. Љупчо Ѕиков, ви благодарам што вечерва бевте наш гостин, да, што прифативте поканата. Остануваме во контакт, со задоволство би биле домаќини во вториот круг. Честа беше моја. Да, благодарам. Владимир Пендаровски, благодарам. Добро вечер. Почитувани граѓани и почитувани представници на медиумите, благодарам. Благодарам пред се за мнозинската подршка што ми ја дадовте мене и на овој концепт заедно напред, уште во првиот изборен круг. Јасно е, мнозинската подршка е од граѓани македонци, албанци, турци, срби, бошњаци, власи, роми и други, води вечера во првиот круг концептот заедно, тоа е дел од единствениот успешен концепт за сите нас и за нашата држава. Концептот заедно ќе победи и во вториот круг на председателските избори на 5 мај. Почитувани пријатели, мнозинството граѓани, македонци, албанци, турци, срби, бошњаци, власи, роми и други се изјаснија дека сакаат напред. Тоа е другиот дел од успешниот концепт на сите нас и на нашата држава. Концептот заедно напред ќе ја заокружи победата во вториот круг на председателските избори на 5 мај. Денешното гласање помина во демократски дух. Очекувам така да продолжиме и на 5 мај, да ги финишираме овие избори, затоа што заедно напред не е само концепт, туку значи и конкретна акција. Едва и чекам да се фатам со работа на патот кон евроатланска и економски развиена Република Северна Македонија за сите од позиција председател на државата, затоа што 10 години оваа земја немаше председател. Да не и го правиме повеќе тоа на нашата земја. Изборот во вториот круг на од председателските избори е стеснето три кандидати на два председателски кандидати. Но изборот во вториот круг ќе биде полесен. Зошто? Затоа што разликата меѓу мене и Гордана Силјановска е огромна. И верувам дека тоа ќе придонесе за уште поголема решителност и тоа во прилог на концептот напред, затоа што знаеме дека назад не е опција, назад значи блокада и криза. Сакам да се обратам посебно до граѓаните кои гласаа за кандидатот Блерим Река, до неодлучните, како и до оние кои гласаа за Силјановска, но внатрешно се свесни за штетите што ги носи тој концепт на поделби и враќање назад.
Знам дека знаете што е исправно за државата, за вас и најважно за децата. Ваши, наши, тоа се деца на нашата заедничка иднина. Прогресивниот концепт, едно општество за сите, мора да продолжи за да живееме заедно спокојно. Прогресивниот концепт евроатлантски интеграции мора да продолжи за да живееме во стабилна и напредна држава. Прогресивниот концепт економски развиена држава е можен само ако се реализираат и првите два концепти. Ќе разговараме за ова и во следните две недели. Секој треба да земе учество во позитивните промени. Им подавам рака на сите. Ќе бидам европски председател на сите граѓани во Европска република Северна Македонија. Ајде заедно напред. Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, почитувани присутни, пред 10 минути од нашиот штаб бројките се следни. 98,27% проверени вкупен број на избирачи, значи очекуваме уште 1,7% од резултатите кои што се собираат. 321.201 глас има Стево Пендаровски, 316.872 има Гордана Селјановска, 79.169 гласа има господинот Блери Мрек. Благодарам. Тоа се преку 4.300 гласови преднос победа на Стево Пендаровски. И затоа дозволете ми, почитувани граѓани, прво, да ви честитам за фер и демократските избори со кои што потврдивме темелна европска вредност. Вакви чекори ни доликуваат и јас сум уверен дека во вториот изборен круг ќе заокружиме уште една европска вредност, европски председател на нашата држава. Поприлично тоа ви е јасно и ще од ликовите во нашиот противнички штаб вечерва. Честитам пријателе, другар, соборец наш Стево Пендаровски за поддршката од граѓаните во првиот изборен круг. Јасно е, Пендаровски води во фер политички надпревар во кој се покажа дека сечи глас е важен. Почитувани граѓани, на овие избори и во првиот и во вториот круг се одлучува дали ќе продолжиме напред. Два целосно различни концепти се спротиставени во вториот изборен круг. Концептот на Стево Пендаровски е прогресивен и обединува. Другиот концепт на Гордана Селјановска е деструктивен и го дели народот. Јас знам дека во вториот круг граѓаните уште посилно ќе го подржат напредокот. Победата е во напредокот, во прогресот, во концептот кој води кон Европската Унија и НАТО. Јасно е дека во вториот круг концептот на Стево Пендаровски ќе добие поддршка од уште повеќе граѓани. Уште повеќе граѓани ќе се приклучат кон победата на Пендаровски, но и кон победата на нашата земја. Мнозинството граѓани ја препознаа разликата и постапија одговорно во првиот изборен круг. Очекувам и граѓаните кои денеска гласаа за господинот Блери Мрек на 5 мај да постапат одговорно и да придонесат кон патот кој води напред, затоа што и тие знаат дека назад носи штети за сите, па и за нив. Ова се важни избори, бидејќи определуваат со колку брзо темпо ќе продолжиме да се движиме напред и колку брзо ќе почнеме да живееме европски. Сите имаме одговорност кон собствената земја и кон собствените деца. Јас верувам дека ова ќе ги мотивира и најколебливите, и најнерешителните да придонесат
во нашите заеднички перспективи на нашата земја и на нашиот народ. Северна Македонија е поставена на правиот пат. Се определивме да ги развиваме прогресивните концепти. Едно општество за сите, економски развој, членство во НАТО и Европската Унија. И само овие европски концепти носат добро за сите нас. Затоа, почитувани граѓани, ви благодарам на сите кои излеговте и изразивте став на овие демократски избори. Бидете горди со тоа. Ви благодарам на сите кои гласавте за Стево Пендаровски. Ве повикувам сите да излезете повторно во вториот круг и заедно да потврдиме дека нашата земја чекори напред. И особено ги повикувам сите кои се двумеа дали да излеза денес. Сите, македонци, албанци, турци, роми, срби, власи, бошњаци, египтјани и сите други. Сечив глас е важен. Вие сте важни, почитувани граѓани. Од вашиот глас зависи дали земјата ќе ни продолжи напред. Излезете и гласајте во вториот круг. И вие одлучувате, изберете прогрес на нашата земја. Повикувам на големо обединување во вториот круг од председателските избори за уште еден сигурен чекор напред на патот што го трасиравме кон НАТО и Европската Унија, кон економски напредок заедно. Напред! Стево, честитам за победата во првиот круг. Уште поголема ќе биде победата во вториот круг. Продолжуваме напред, почитувани граѓани, заедно сите. Како што ни ја личи земјата. Сплотени, заедно, напред. Застанување нема. Благодарам. Ете, ја проследивме и пресконференцијата на Стево Пендаровски, кандидатот на СДСМ за председател на државата и на лидерот на СДСМ и премиер Зоран Заев. Ако може да сублимираме од двете пресконференции, е дека и едните и другите прогласуваат победа, но доколку ги повторат резултатите во вториот круг, нема да има цензус. Вкупниот број на гласови, очигледно на ВМРО-ДПМНЕ и на СДСМ, на Силјановска и на Пендаровски, ќе биде 640.000 околу гласови, а за да има цензус во вториот круг потребни ќе бидат 724.000 гласа. Да ги потврдиме овие информации, се селиме веднаш во Државната изборна комисија на нивната вечерашна прва и последна пресконференција. Ќе почне, да. Додека се подготви председателот на Државната изборна комисија Дерковски за пресконференцијата, можеме накратко да ги прокоментираме двете пресконференции што ги проследивме. Пандов, повели. Па, од една страна, видовме победничка атмосфера, ама искрено победничка атмосфера. Јас, без никаква двојба, гледам дека ВМРО, Мицковски и Силјановска вечерва се победници. Повторно ќе кажам, сами излегува против коалиција од 31 партија, но најважно СДС и ДУИ заедно. Они ги потврдија и гласовите кои што ги има на минатите локални избори, Мицковски си го потврди своето лидерство во партијата. Од друга страна, во СДС,
гледаме дупли пораз. Прво, не успеа да ги мотивираат граѓаните да излезат во доволен број, односно само 1-2% има на цензусот. Многу поважна она што Силјановска го коментираше, а тоа е точно дека господинот Блер им река во ниеден момент не беше провладин, односно неговата комплетна кампања беше опозициона. Во дебатните емисии тој спореше со Пендаровски, не спореше со Силјановска. И ако се гледа дека ДУИ и СДС од едната страна биле, не може другачи да се гледа од друга страна да ги ставиме на тасот ВМРО, Добро, но и Заев Веса и ги повика гласачите на река да бидат одговорни, ако добро, да. Добро го сватив. Па добро, тоа е подеднакво исто како Силјановска да ги повика гласачите на СДС. И така гледано, 607 имаат 380 000 гласови, имаат околу 310 000 гласови. Има сериозни разлики околу преспанскиот договор меѓу Река и Силјановска. Да, но и целиот концепт на немање на право и правдина, на немање на балансирање, на како се вика, на правда во државата, господинот Река постојано го повторуваше. Дека тоа е главната причина зошто и албанците, и македонците, и сите се иселуваат од државата, дека непотизмот кој што го во столичи сега СДС скапо го кошта. Тоа да, беа говорам да ве прекинам тоа делови на река се и се селиме. Будик. Јас најнапред сакам да ви се извинам за доцнењето на оваа наша пресконференција од оправдани причини, затоа што во меѓувреме најавија прес политичките партии, односно организаторите на кампањата, и не беше според мене во ред да се вмешаме во нивните пресови, се со цел поинако да се протолкува овој прес. Нашата задача на изборната комисија е она што е наша работа, да го објавиме на јавноста резултатот од овој изборен ден. И можам да ви кажам дека денешниот изборен ден од 3512 избирачки места, колку што вкупно во нашата држава се обработени, 3404 избирачки места или 96,92% од обработените избирачки места, гласале 41,92% од гласачите запишани на избирачкиот список, и притоа купен број на важечки гласачки ливчиња од овој обработен процент се 696,467 важечки гласачки ливчиња, купен број на неважечки гласачки ливчиња се 31,585 и процентот на неважечки во вкупната бројка изнесува 4,34. Притоа можам да ви кажам дека кандидатот Блерим Река добил 75,915 гласови или 10,43% од избирачите кои гласале, а од обработените избирачки места скоро 97%. Кандидатот Гордана Силјановска Давкова добила 309,799 гласови или 42,55% од избирачите кои гласале. Кандидатот Стево Пендаровски добил 310,751 глас односно 42,68% од обработените 96,92% на гласачки места. Со тоа можам да заклучам, се разбира, вие тука ќе можете да видите сведоци на дообработката на резултатите, онака како пристигаат од преку нашиот софтвер од општинските изборни комисии, за кратко време ќе видите сведоци на конечниот резултат. Можам да заклучам дека денешниот изборен ден помина во една добра, мирна атмосфера. Немаше посериозни забелешки од никој од учесниците во кампањата, меѓутоа немавме посериозни забелешки ниту од оние кои што го наблюдуваа процесот, дали од домашните, дали од меѓународните посматрачи на овој процес. И сметам дека ја постигнавме целта од аспект на Државната изборна комисија, а тоа е да организираме и спроведеме еден чист, фер и коректен изборен ден.
Јас им благодарам на сите учесници во оваа кампања кои што се држеа на некој начин до кодексот за фери, коректни и чисти избори во првиот изборен круг и се надевам дека вториот изборен круг кој што престои, за кој што се практично квалификуваа кандидатите Стево Пендаровски и Гордана Силјановска Давкова, ќе протече во мирна, фери, коректна атмосфера и ќе на крајот на 5 мај со завршувањето на вториот круг ќе можеме да констатираме дека овие избори завршиле онака како што заслужува нашата држава. На колешката Дитмир ви дал збор за колегите од албанските редакции. Повеќе. Ете, ја проследив ми пресконференцијата на Државната изборна комисија. Прва и последна за вечерва, како што реков. Имаме ние уште понови информации од овие што ги соопшти Дерковски. Од 97,55% пребројани гласови на Државната изборна комисија, 76,516 има Блери Мрека, 313,210 илјади има Гордана Силјановска и 314,123 има Стево Пендаровски. Зоран Заев излезе со најмногу податоци за 98,27%. Како и да е, да се каже дека е благоводството, може би најточно да се каже дека се изедначени Пендаровски и Силјановска и дека во вториот круг ќе биде пред се борбата за цензусот. Еса Трахич, вашиот сублимат за денешниот ден и очекувањата за наредните две недели до вториот изборен круг и очекувањата од 5 мај. Видејќи долго сме во студиото, ти уште подолго, ја очекам ти да ни кажеш твоите видувања. Малце ја да бидам во улога на водител. Цело време ни спрашаш дали ти гласаш, Егоце? Па се, не знам дали е релевантно за вечерашната дебата, да. Сигурно цензусот ќе беше повисок, имаше поголема излезост. Најверојатно не се гласал, пошто од Сабајлици тука. И ќе ни дозволиш и Епандо да затвориме емисијата за тоа што зависата се спушта. Шегата на страна, за мене ова е еден успешен ден. Жал ми е што излезоста не беше поголема, затоа што очекував да има бар некој процент, иако во принцип тоа се луѓето, ради објективни или субјективни причини, искочи еден дел од граѓаните и гласа како што гласа. Со господин Пандов може сложиме многу работи, меѓутоа очигледно сме гледале некои други овој дебати, јас гледав исто дебата каде што господинот Трека имаше и несогласување и со господја Давкова, имаше многу повеќе него со Пендаровски испорење, меѓутоа тоа се професори, научници и секој си ги бранеше своите ставови. Мене овој резултат уште повеќе ми дава за право да бидам сигурен, рече си, дека на петик има излезност и цензус, затоа што вака нерешена битката помеѓу господа Пендаровски и господја Давкова отвора простор, резервниот капитал во гласови што го има и власта, а и опозицијата, односно делот, наречеме, на оние што сакаат да бойкотираат или бойкотира, каде што може да ги повлечат еден добар глас, број на гласови за Гордана, или еден дел на незадоволните од СДСМ, кои што за овие две недели господин Заев и раководството да ќе има можност да поработи на тоа. Оно што е интересно, за мене победник на овие избори е апсолутен господинот Трека, околу 80,000 гласови и се етаблира. Дали ова доволна бројка да албанската опозиција условно да ја делегитимира ДУИ? Па видете, ќе се прават анализи, вие тоа ќе го имате во наредните денови, отприлика се знае во кој дел гласаат гласачите на ДУИ. Ќе ги видите, ќе споредите, иако не се баш најрелевантни податоците од локални и парламентарни, затоа што веков влогот е поголем, меѓутоа реално ако ДУИ не му донел 70,000 гласови на СДСМ, а мислам дека да не погоднавали, мислам дека е у пола, апсолутно е дека господинот Река и раководството на овој Алијанса и на БЕСА и имаат таа шанса да ги делегитимираат. Особено што овој министер Адемили беше... Арбар Адеми. Не зборуваше за лошиот или добриот резултат на Пендаровски, него рече албанскиот кандидат не освои таков број на гласови. Знаете што? Реално
во овакви мирни скандинавски, ајка македонски, зашто мора скандинавски? Зашто сме ние полоши скандинавски? А тоа е некој реперет за... Не, зашто, да. Бе, нема врска и таму на избори имало убиство. Еволуирале луѓето. Значи, идеме на подобро. Во едни вакви избори, каде што не слушнаме, тука ќе се сложиме, така ли, голега, декои погледни инциденти, глупости, ситни, каде што оние приказки, отпорно полнење кути, стично, ние сме биле сведоци на се и се што, значи, да се добие близо 80.000 гласови во сегментот на албанскиот политички корпус, каде што знаеме дека и таму има масовен екзодус на луѓето ова. И во услови кога, веројатно, знаат сите дека не може да влезе во втор круг. Абсолютно, значи дека се позиционираше и факторизираше алијансата и останува во наредниот период, она што го кажа господинот Заев како лидер на СДСМ и како премиер, да поработат повеќе, да дигнат во оној дел каде што има, да речеме, разочарани членови на СДСМ, па и некои неопределени граѓани да подигнат. Истото се случува и кај господината, се извинам, Давко Сеѓановска Гордана, каде што дело тие што бојкотира и охрабрени со овој добар резултат, тоа одличен резултат за ВМРО. Значи, да не се лажеме и гледајќи го оптимизмот што ги има, мене ме наведува дека ќе има интересна борба во вториот изборен круг и ме наведува до тоа да мислам дека сепак ќе имаме председател на 5 мај изборно. Благодарам многу. Пандов? Сега погледнав да се подсетам на минатите, пошто Стево Пендаровски беше на 2014 година, да, кандидат, 326.000 освоил во првиот круг. Значи, он има освоено, заедно сега со Дуи, после 5 години има освоено помалку гласови од оно што пред 5 години ги има освоено. Тоа само го како потврда на тоа дека Стево Пендаровски е слаб избор на кандидат и дека СДС и ДУИ оваа вечер убедливо се поразени победници. Јас не би рекол дека е само река, затоа што и кај него му фалат некој број на гласови за да ги повторат резултатите од локалните избори што ги имаат Алијанса и без. Но секако дека е резултатот интересен, јас исто така сум задоволен затоа што е излезноста мала и сето ова прави да има, јас не би рекол дека ќе имаме неинтересна кампања, кампања воопшто можеби нема да има, можда нешто електронска секако по телевизиите, по медиумите. Поинаква се сложиш. Да, ама ќе има поинаков тип на кампања кои што ќе го терат. Како ќе заврши таа, сепак е до политичките партии. Јас го кажав неколку пати вечерва мојот став, мислам дека Заев и Стево Пендаровски консензуално треба македонскиот, албанскиот и сите останати, бошњачкиот и сите останати народи да ги избойкотираме вториот круг на избори и со самото тоа да предизвикаме, да го донесеме во кјош и да предизвикаме нови парламентарни избори, затоа што според мене тоа е најдоброто излезно решение за Република Македонија во кое што сега се наоѓа. Ова што сега вечерва го видов во СДС, само ќе има поголема нервоза, бајки од типот дека они сега ќе се консолидираат и нешто ќе прават во овие две недели или па во наредните два месеци, нема шанси. Тоа едноставно е психологија која што само надоле ќе одат и со самото тоа како владеечка структура ќе ја носат и Македонија на надоле. Мислам дека Македонија во секој случај оди напред. Со начинот на избор. А, да, јас исто ги поздравувам. Јас немам некои големи забелешки околу. Ке видиме, еве, заврши цел ден, го следиме. Нема некој... Слушнав дека имало неколку сликања на... Да, некој неправилности. Ете, дека нема некои погрупни инциденти и тоа е за поздравување, нема збор тука. Благодарам на двајцата што ја прифативте нашата покана и што бевте дел од ова отворена програма на Канал 5 Телевизија. Почитувани гледачи, останува јас да сублимирам на крајот дека очигледно се е отворено и е целосно неизвестно како ќе завршат овие избори. Шести председателски за избор на петтиот председател на државата. Според бројките што во овие моменти ги имаме, не е известно дали ќе биде исполнет цензусот во вториот круг, а битката меѓу Силјановска и Пендаровски е целосно изедначена и е исходот целосно непредвидлив. Останете со програмата на Канал 5. Од утре очекувајте повеќе анализи и повеќе детали за тоа што се случуваше денеска. Пријатно. Да гласаш на 5.